Дневникот на регионалната телевизија ОДВА ке гледате. Во Хридинеска официјално беше означен почетокот на имплементација на новиот проект за заштита на природата. Опрема за физикална терапија донирана во болницата за ортопедија и травматологија Свети Еразма. Даниела Арсовска, председателка на Сојузот на стопански комори на Македонија, учествува на самитот на земјите од Западен Балкан. За 11,7% е зголемен бројот на туристи во мај. Во Дневникот вообичаено избор на вестите од светот и спортот. Прв дневник на регионалната телевизија ОДВА. Давеник на плажата кај хотелот Силекса, сообраќајна несреќа кај селото Брежани, загина тракторист. Повеќе информации за овие два настани очекуваме да добиеме во текот на дневникот или следете не во централното издание. А во Охрид денеска беше означен почетокот на имплементација на новиот проект за заштита на природата. Новиот проект, финансиран од Европската Унија и UNDP, вреден 4,3 милиони евра, го промовира Министерот за живот на средина Садула Дурако, амбасадорот на Европската Унија Самуел Жбогар и постојаниот представник на UNDP Луиза Винтон. Со проект вреден 4,3 милиони евра, финансирани од Европската Унија и Програмата за развој на Обединетите нации, ќе се заштитува националните паркови во земјава. Успешната имплементација на овој проект ќе придонесе за подобро и поодржливо управување со природните ресурси во заштитените подрачја во државата. Проектите се исклучително значени, средување на националните паркови, заштитување на природата, на тој начин ќе добиеме една чиста и убава Македонија. Овој проект ќе помогне и да се заштити богатиот биодиверзитет на земјата и заштитените подрачја, истовремено подобрувајќи ги животите на луѓето. Луѓето обично мислат дека треба да има некоја трговија со развојот и заштитувањето. А наша цел е да докажеме дека овие две работи може да одат заедно, дека може и да се сочува природата, но и да се развија и да се отворат работни места. Проектот ќе се спроведува во следните 28 месеци од UNDP и во партнерство со Министерството за животна средина и просторно планирање, а преку него ќе бидат изградени и неколку мали пречистителни станици. Опрема за физикална терапија во вредност од 6000 евра донирана во болницата за ортопедија и травматологија Свети Еразма. Опремата ќе придонесе за поквалитетно и посовремено третирање на лицата кои имаат потреба од физикална терапија. Донирана опрема за физикална терапија во специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразма во Охрид. Директорот на болницата Митко Тилевски вели дека двата апарати ќе придонесат за поквалитетно, посовремено и подобро третирање на пациентите, што доаѓаат не само од Охрид, од регионот, туку и од цела Македонија. Овие два апарати се доста современи и се надевам дека многу квалитетно, стручно и современо ќе се рехабилитираат пациентите, посебно во домено на физикалната рехабилитација, што е многу битна во сегментот на лечењето постоперативно. Дневно има флуктација на околу 120 амбулански прегледи, што доаѓаат во самата установа. Тилевски додава дека со оглед на тоа дека во летниот период има поголеми гужви, сепак се добро екипирани и се гледа да се надмине се со добра организација. Директорот на дирекцијата на Шпарка се банка за Западна Македонија Зоран Дичевски вели дека со оваа донација која како активност била планирана неколку години, ќе се придонесе многу за подобрување на здравјето на граѓаните. Два медицински апарати наменети за физикалната терапија, чиј што бенефит пред се треба да го видат граѓаните на град Охрид и воопшто пациентите на Република Македонија. Ние сме секогаш тука, секогаш расположени за една соработка со сите институции на Република Македонија кои што ќе го подобрат како здравствениот, така и општествениот живот на граѓаните на Република Македонија. Представничката од Шпарка се банка Елена Богданова истакна дека донацијата е дел од платформата за поддршка на здравствените установи. Шпарка се банка во рамките на својата платформа Шпарка се лайф, каде што го поддржува развојот за здрав живот и општествената одговорност пред се потикнување на свеста за здравиот живот и како дел еден сегмент од таа наша платформа е нормално поддршка на здравствените установи во државата и горди сме што со оваа донација која што изнесуваше околу 6000 евра можевме да дадеме еден мал допримос ете во подобрување на условите во болницата Свети Еразма. Заменик министерот за здравство Гоце Чакаровски истакна дека министерството е отворено за соработка. Благодарни им сме. Верувам дека и понатаму ќе соработуваме.
да ги потикнам и другите компании во Република Македонија да одлучуваат со својот менеджмент и управните одбори да донираат одредени апарати во здравствените установи на кои им се потребни. Инаку донацијата е во вредност од 380.000 денари. Директорот на болницата за ортопедија и травматологија Свети Разма Митко Тилевски вели дека и покрај тоа што болницата е во фаза на реконструкција, сепак успеваа да го исполнат планот зададен од Министерството за здравство и Фондот за здравство и нивниот проток на пациенти да изнесува околу 120 корисници на услугите. Само можам да кажам дека дневно имаме проток околу 120 пациенти што ги користат услугите. Минатата година имавме околу 50.000 амбулански прегледи, 3.500 стационарни пациенти, околу 2.000 операции, од кои 500 се протези на колена, колкови и ревизи. И покрај тоа што болницата ментално е во фаза на градба, како што гледате, 50% од капацитетите се градежно активни, ние сепак успеваме да го исполниме планот што ни е зададен и од Министерството и од Фондот и се надеваме за понатака, заедно со помош на Министерството, ќе побрзо доизградиме болницата и ќе придонесиме што побрзо да овие услуги ги добијат пациентите од цела Македонија. Председателката на Сојузот на стопански комори на Македонија Даниела Арсовска присуствува на самитот на земја од Западен Балкан кој годинава се одржува во Трст. Во текот на утрешниот ден председателката на Сојузот ќе се обрати на конференцијата Берлински процес 2017, имплементација на економски реформи и соработка во Западен Балкан. Даниела Арсовска, председателка на Сојузот на стопански комори на Македонија, учествува на самитот на земји од Западен Балкан. Арсовска во своето обраќање порача дека бизнис секторот поддржува регионално здружување кое што ќе овозможи заеднички настап на трети пазари, кои пак ќе придонеса за социјална стабилност и соработка на регионот, особено за економскиот развој. Хармонизирани и ефикасни закони донесени во консултација со бизнис заедницата, добра инфраструктура и енергетски ефикасно користење на регионалните ресурси, поддршка на иновациите се од мерките на кои што заеднички треба да работиме за брза и квалитетна интеграција на земјите од Западен Балкан во Европската Унија, рече Арсовска. Според неа, потребата од меѓусебна соработка е од суштинско значење за развојот на регионалните проекти од областа на инфраструктурата, транспортот, енергетиката, животната средина, поддршката за малите и средни предпријатија и иновациите. На самитот учествуваат и шефови на влади, министри за надворешни работи и министри за економија на земјите од Западен Балкан и високи представници на Европската Унија, кои што ќе дискутираат за спроведувањето на Берлинскиот процес, како и за идните стратешки проекти и програми кои што ќе интензивираат интеграцијата на регионот во Европската Унија. Во текот на утрешниот ден, председателката на Сојузот на стопански комори ќе се обрати на конференцијата Берлински процес 2017, имплементација на економски реформи и соработка во Западен Балкан. Неодамна, Арсовска и Европскиот комесар Јоханес Хан го отворија Европска Унија Западен Балкан форум за напредување на инвестицијската клима, кој што се одржа во Белград во организација на Генералниот директорат за проширување на Европската комисија, на која што беа најавени следните чекори необходни за интеграцијата. Преквалификација и доквалификација на профили, даночни ослободувања за ИКТ компаниите и потикнување на младите да се ориентираат кон овој вид на образование се дел од сетот мерки со кои владата и бизнис секторот ќе се обидат да го решат недостигот на ИКТ кадар во државата. Министерот за информатичко општество и администрација Дамјан Манчевски заедно со председателот на ИКТ комората при Сојузот на стопански комори Саша Огненовски денеска на пресконференција истакнаа дека целта е да се задржат обучените ИКТ кадри да не ја напуштаат државата и за да се надмине недостигот со ваков вид на кадар на пазарот на трудот. Во овој момент, она што ИКТ индустријата го навестува, тоа е пред се прашањето со кое што прв пат кога се сретнавме со министерот, првата реченица беше недостигот на доволен стручен кадар. Значи, се соочуваме со ситуација каде што имаме недостаток на стручен кадар. Во последно време ни се случува да и вработени со долго искуство напуштаат компании, барајќи си ја среќата во странство, во други компании, барајќи си ја среќата во компании кои што се странски представништва, не во домашните компании, од разно разни причини.
Како влада најуваме во введување на даночни олеснувања во ИКТ индустријата за ИКТ компанији, со цел да се возможат пред се нови вработувања, да се зголеми девизниот прилив, но и да се отворат нови, мали и средни компанији кои што ќе работат во делот на ИКТ сферата. Во насока на зголемување на конкурентноста и за намалување на дефицитарниот, односно зголемување на бројот на вработени кои што се сега дефицитарен кадар во Македонија, владата во следниот период ќе поддржи преквалификација и доквалификација на луѓе од секакви профили со цел да се зголеми бројот на IT кадри во државата. Во емисијата Само вистина на Канал 5 телевизија се водеше жестока дебата помеѓу актуелната министерка за образование Рената Дескоска и поранешниот министер за образование Спиро Ристовски. Дискутираа на тема образование и неговото менаџирање за време на СДСМ и ВМРО-ДПМН, како и заветените проекти од новата влада. Ристовски истакна дека највисоката плата на наставниците за време на ВМРО-ДПМН од 2006 година во однос на 2016 година порасна за 67%, а за 119% беше покачена најниската плата на наставниците. Тоа дека ВМРО-ДПМН се грижи за стандардот и наставничкиот кадар, проба да го побие Дескоска, со обвинување дека со проектот екстерно тестирање претходната влада ги казнувала наставниците. Ристовски ја запраша Дескоска колку наставници биле казнети, но на ова прашање не доби одговор. Ристовски се обрати, ама знаете ли колку наставници беа казнети? Ве прашувам и ве молам одговорите ми дали знаете и дали еден наставник и кои наставници се казнети. Водителката го запраша Спиро Ристовски колку наставници беа казнети. Ристовски под... Според податоците на Државниот завод за статистика, бројот на туристи во мај 2017 година изнесува 96.334, а бројот на ноќевања изнесува 199.974. Бројот на туристи во мај 2017 година во однос на мај 2016 е зголемен за 11,7%, а бројот на ноќевања е зголемен за 16%. Бројот на домашните туристи во мај 2017 во однос на мај 2016 е зголемен за 22,5%, а бројот на странските туристи е зголемен за 7,2%. Бројот на ноќевања на домашните туристи во мај 2017 година во однос на мај 2016 година е зголемен за 27,2%, а бројот на ноќевања на странските туристи е зголемен за 9,8%. Во периодот јануари-мај 2017 во однос на истиот период од претходната година, бројот на туристи е зголемен за 11% и тоа кај домашните туристи има зголемување за 13,2%, а кај странските зголемување за 9,9%. Во периодот јануари-мај 2017 година во однос на истиот период од претходната година, бројот на ноќевања е зголемен за 11,8%. И тоа кај домашните туристи има зголемување за 10,1%, а кај странските има зголемување за 12,9%. Оваа година по втор пат ќе се одржи поетскиот фестивал Охридски поетски бисер во манастирот Света Петка во селото Велгошти Охрид, на кој што ќе учествуваат поети од цела држава. Овие манифестации се одржуваат и низ сите градови низ Македонија, каде што постојат литературни клубови. Ова е практично афирмација на анонимни поети, односно на млади поети, кои што немаат друга можност да дојдат да се истакнат и да бидат достапни за пошироката јавност. Во оваа година останува само поети од Македонија. Имаме до сега пријавено околу 60 на поети. Сега колку ќе дојдат, ќе видиме, нормално. Надпреварувачки карактер нема, ова ќе биде ревијална, само ќе имаме еден победник. Тој победник ќе добие и ќе ја добие наградата Охридски бисер, значи имаме оригинален Охридски бисер, ставен во една школка, нормално една пригодна награда и ќе биде прогласена најубавата поетска творба. Ова се одда посебно значение на писменство во Велгошти. Знаете, ако се извршат некои истражувања како континуирано училиште, може би и најстаро во државата. Така ние како подржувачи Велгошти и Велгоштани на убавиот пишаниот збор, нас ни е посебна чест и гордост. Исто така, значи, сакаме со ова да прерасне во еден вид на традиција, сиви овие поети од надпреварувачки карактер, да му дадеме место и значение. На годинешното 44. издание на Галичката свадба, судбоносното да ќе го кажат Тања Чаловска и Бошко Лепчевски.
Ке се вршат обреди на земање на невестата, како пристигнување на стројниците, предавањето на бајрако, дарување на зетот и невестата од страна на свекрвата. Пошто ке се носи невестата во домот на младоженецот, каде свекрвата ја дочекува со сито погача и со вино. Денес е Петровден, ден кога Галичник живее со сета енергија. Денес, а особено во минатото, кога Галичката свадба била токму на Петровден, без разлика на тоа кој ден се пагело. Според некои податоци, во 1953 година на Петровден се одржале 42 свадби. Идејата за манифестацијата Галичка свадба се појавила во 1963, но по второто издание во 64 таа прекинала поради малиот број на посетители. Причината била земјениот пат по кој можело да се движат само пеш или со коњи. По изградбата на асфалтниот пат се продолжила и манифестацијата Галичка свадба. Галичката свадба се одржува во првата недела после Петровден, односно на 15 и 16 месецов, кога е и 44-то издание на Галичката свадба, а судбоносното да ќе го кажат Тања Чаловска и Бошко Лепчевски. Оваа година, во однос на изборот на зетот и невестата, имавме лесна околност, затоа што, како што и Јана и Иван и двајцата се попотекло од Галичник, така и Бошко и Тања се попотекло од Галичник, така да годинава имавме чиста ситуација, немавме конкуренција и изборот го решивме без оглас, кој вообичаено постои како оглас предходните години. Местната заедница како организатор најсреќна е кога ќе има кандидат за Галичка свадба по потекло од Галичник, не само по потекло од Галичник, туку да биде активен во Галичник, активен во случувањата, во при самата организација, при самото учество во свадбата, да потекну од семејство кое сепак има некој авторитет во Галичник, затоа што потоа сета организација, сета подршка оди многу полесно, кога имаме ние подршка и од самите мештани. Ке се вршат обредите на земањето на невестата, како престигнувањето на стројниците, предавање на бајракот, дарување на зетот и невестата од страна на свекрвата, пошто ке се носи невестата во домот на младоженецот, каде свекрвата ја дочекува со жито, погача и со вино. Со своите обичаи почнува во година во сабота, на 15 јули, со редење на бајракот, со фрлање на три пушки, со пречекот на мајовците, на зурлите и топаните. Така. Импресивен е обичајот кога момата се води на три чешми, кога сватовите со борина во рака, со факели, ја водат момата на три чешми, потоа забавата продолжува до доцна во ноќта, како една општо народна веселба. Официјалниот дел продолжува са бајлето во недела со канење на мртвите. И најбитен елемент во неделата ќе биде и венчавката на младите во оној прекрасен црковен храм што го имаме во Галичник, апостоли Свети Петар и Павле. Годинава ја прошируваме забавата и во петокот, на 14-ти, има рок-н-рол забава. На забавата учествува група Укален, која ќе има свој деби настап, составена од музичари галичани. После полноќ свој настап ќе има, мислам дека е најпопуларниот кавер бенд што го има во Скопје, Бендов. Свадбата завршува со испраќањето на виртуозите на зурлата и тапанот, дебарската група Трио Мијовци, кои како и секоја година составаат весела свадбарска атмосфера, која може да се доживее само во Галичник. Дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Во Македонија и денес имавме тропски ден. Времето беше сончево и многу топло, иако максималните температури беа за околу 1 до 2 степени пониски во однос на вчерашните, но и понатаму се над повеќегодишниот просек за овој период од годината.
Во четврток и петок продолжува сончево и топло време, но со дневни температури кои што ќе бидат во опаѓање ќе се движат во границите на повеќе годишниот просек за овој период од годината. Во четврток утринските ќе бидат од 12 до 20 степени, додека пак максималните дневни од 27 до 38 степени, а во петок минималните од 10 до 18 степени, а дневните пак од 23 до 33 степени. Во сабота претежно сончево време со појава на локална облачност и посвежо време со дневни температури кои што ќе се движат од 23 до 33 степени, со напомена дека во попладневните часови постојат услови за сосема слаби локални врнежи од дожд, пред се во јужните, југоисточните и во крајните источни предели. Во недела претежно сончево време со појава на локална облачност и свежо време со дополнителен пат на температурите кои што ќе достигнат до 19, односно 29 степени. Почитувани на регионалната телевизија Одва, го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на Одва телевизија.